Румица и Југоистокот се поклонија пред Великанот, 114 години од убиството на визионерот и револуционер Гоце Делчев. Валандо Војчалакли подготвени за Хитбахшен фест, фестивалот на пролетта. Самовработување со кредитирање, можност за невработените да дојдат до работно место. Поштовани гледачи, го гледате вториот дневник на телеканал А1. Еврокомесарот за соседска политика и преговори за проширување Јоханес Хан на денешната средба со председателот на македонскиот парламент Талат Џафери ја повторил силната осуда за намерните напади врз пратеници и новинари во парламентот минатата недела. Хан исто така предупредил дека какво било повторување на такви акти сериозно би ја загрозиле европската перспектива на земјата. Тој го поздравил изборот на Џафери за председател на собранието, изразил подготвеност да соработува со него на европската реформска агенда, вклучувајќи го и спроведувањето на договорот од Пржино и реформските приоритети. На парламентот мора да му се овозможи непречено да работи. Сите пратеници, вклучувајќи ја и опозицијата, се очекува да имаат конструктивна, а не обструктивна улога, а сите актери мора да се воздржат од провокативни изјави и активности. Парламентот мора да биде форум за дебата за сериозните предизвици со кои се соочува земјата и да обезбеди неопходни гаранции за напредок во интерес на сите граѓани и заедници, се вели во соопштението од Европската комисија по средбата на Хан со Џафери. Во соопштението се додава дека еврокомесарот повикал сега фокусот да биде на наредните чекори на процесот на формирање влада со почитување на парламентарното мнозинство и во согласност со уставот и демократските принципи. ВМРО ДПМН денеска оценува дека внесувањето знаме на туѓа држава во кабинетот на председателот на собранието е срамен и недостоен чин, а уште посрамно соопштуваат е молчењето на лидерот на СДСМ Зоран Заев. За да нема вакви недостојни акти со кои се понижува државноста, ВМРО ДПМН му ја понуди поддршката на Заев доколку ја одбие тиранската платформа и уцените на кои се согласи да ги реализира. Заев одлучи да застане на спротивна страна од сопствениот народ и држава, се вели во денешното соопштение. ВМРО ДПМН наведува дека со погазување на уставот, законите и деловникот при избор на председател на собранието погазена е демократијата и отворена е можност во иднина на незаконски начин да се гласа двојазичност и сите елементи од тиранската платформа без да се почитува волјата на народот. СДС од гнев нарачува прогон на недолжни луѓе. Единствен греф на овие луѓе е тоа што си ја бранеа државата и националните интереси и се противеа на реализирањето на тиранската платформа. СДС е однародена партија која не го слуша гласот на народот, наведува ВМРО ДПМН и додава дека оваа партија треба да одговара кривично, морално и политички, но и пред судот на народот. Според ВМРО ДПМН, лидерот на СДСМ ги нарушил и односите со соседите и станува ризик по регионалната безбедност. А критики на изјавата на председателот на СДСМ Зоран Заев дадена за работата на председателот на владата на Република Србија Александар Вучич даде и самиот Вучич, како и министерот за надворешни работи на Србија Ивица Дачич. Nisam vodio nikakvu nacionalističku politiku, naprotiv. Vodio sam politiku mira i stabilnosti, takvu politiku ću da vodim i u budućnosti. Pa ja mislim da je on u svemu što je izgovorio mnogo više govorio o sebi nego o meni. Nažalost, čini mi se da neki ljudi u regionu ne razumeju šta znači biti kandidat za predsjednika vlade ili predsjednik vlade i kako morate se ponašati, već svojim zemljama otežavaju posao, ali to je već njihova stvar. Ko su nam braća, ko su prijatelji, imaće građani Srbije da vide za sve u regionu već u septembru, oktobru kada bude bila glasanje u UNESCO. Pa tad prilike da vidimo našu braću, koji govore da su nam braće i da nas vole najviše na svetu. Evo da ja ništa ne govorim do tada. Moje je da bude mnogo odgovorniji prema njihovoj zemlji nego što su oni odgovorni prema u svom odnosu prema Srbiji. Pa ja mislim da je gotovo neverovatno da čovjek koji pretenduje na to da bude novi premijer Makedonije daje tako neodgovorne, skandalozne i izjave i brutalno napada premijera, odnosno novoizabranog, ubedljivo izabranog predsjednika Republike Srbije, koji pritom danima i mesecima poziva na mirno rešenje problema u Makedoniji, ne mešajući se ni jednom u unutrašnje stvari Makedonije i govoreći da je stabilnost u Makedoniji ključna za stabilnost čitavog regiona. Šta je razlog? Šta je razlog? Opet se vraćam na to da ništa nije ovdje izolovan slučaj.
Videli ste i danas, znači to je jedna katastrofalna izjava koja siguran sam da će ostaviti traga po buduće odnose naše bilateralne, ali u svakom slučaju neće nama Zaev birati ko će biti na vlasti, niti je Makedonija neka sila koju će neko da pita ko će u Srbiji biti na vlasti. Isto kao što Srbiju niko ne treba da pita ko će u Makedoniji biti na vlasti. Ali evo ja ću vas pogledati, malo pre sam video ovde snimak, albanska zastava na stolu predsjednika parlamenta Makedonije. Pa gde to ima na svetu? Da zastava druge države na stolu predsjednika parlamenta jedne države. Ja ću da vas podsjetim da Republika Srpska, koja je entitet po Dejtonskom sporazumu, ne može da ima istu zastavu kao Republika Srbija, nego je skinula dvoglavog orla i ima samo trobojku. Po kom osnovu je li ovo parlament Makedonije ili zajednički parlament Makedonije ili Albanije? За поставувањето на албанското знаме во кабинетот, Талат Џафери денеска од Брисел рече дека ги разбира сите реакции, но по настаните од 27 април, како што рече Џафери, треба сите да разберат дека ни знамето, ни политичките програми на албанските партии не влијаат врз политичкиот живот во Македонија, бидејќи тие според него се во согласно со уставот и законите и со ништо не се загрозува. Председателот на СДСМ пак Зоран Заев по средбата со високи представници на ОПСЕ рече дека треба да се почитуваат законите и уставот и дека секој треба да има правна и политичка одговорност без разлика дали се работи за нивниот коалиционен партнер. Заев вели дека подготвен е да оди кај председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов за гаранциите кои тој ги побара за доделување на мандат. Покрај решавањето на првата причина, правниот аспект со 10 дена, јас сум подготвен да го посетам господинот Иванов, ќе разговарам и со коалиционите партнери и лидерите, ако сака да ме придружуваат и тие заедно да одиме уште еднаш, да ја гарантирам унитарноста, уставноста, мултиетничноста, НАТО и Европската унија, перспективите на државата, сето она кое што евентуално ако представува загриженост, грижа на господинот Иванов, уште еднаш да го гарантираме и да го потврдиме, се во функција на час поскоро да се додели мандатот, а исто така од наша страна за час поскоро не потребно да ги користиме 20 дена, туку колку што може помалку, да излеземе пред парламентот со предлог за новиот владин кабинет. Во меѓувреме продолжуваат протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Вечерва во Струмица присутните граѓани ќе се соберат на градскиот плоштад во 19 часот. Вчера побара итно распишување нови парламентарни избори. А денес и повторно стоиме овде и се гледаме во очи и си велиме нема откажувања. Одиме понатаму, така ли? Така е! Ќе одиме до крај. Нас нема да не поколебат на првата пречка на која ќе наидеме. Нема да се откажеме. Нашите кичми се јаки. Нема да отстапиме од нашите цели на оваа движење, на оваа иницијатива за заедничка Македонија. И кога архитектите на рушењето на демократијата и правните процеси со провокации го избра нелегалниот спикер Талат Џафери, го предизвика гневот на народот. Да сме најасно. Почнувајќи со нелегалната процедура, неговиот избор е нелегален. Нема записник, нема стенограми, нема почитување на деловникот. Тенденцијата е јасна. Дека народот бараше откажување од тиранската платформа заради зачувување на унитарноста на државата. Тие во собранието го направија спротивното. И со тоа го вовлекоа народот во класична провокација, кој пак од друга страна го има правото и обврската да ја штити државата. Така било во минатото, така и сега. И не само овде. Народот е државата. Пред да имаме легална влада, мораме да имаме легално собрание. Сите предвремени признавања од страна на странските емисари во Македонија во најмала рака се избрзани, доколку на некому не му се брза да не претвори во протекторат или бегалски камп. Но ова не е добро за Македонија, ниту пак за македонскиот граѓанин.
Од секогаш странските пропаганди не разделувале и не носеле поделби и војни. Овој пат мораме да го зачуваме мирот, слободата и Македонија. И секако некој ќе праша, па како кога вие сте насилници? А одговорот е, за да дојде до таков судир мора да има дуалитет. Цели 3 години народот ја трпи тортурата преку понижување, деградирање, осудувања, напаѓања. Само да ве потсетам на моментите на шарената револуција и на нивниот начин на делување и изразување. Тие буквално се пресметуваа со полицијата, со македонската полиција, удирајќи на нив со се, со бекатон плочки, шипки, со вербални деликти, и тогаш странските емисари нив не ги осудија. Не, тие тогаш се борија за човекови права и слобода на говор. И колку од нив одговараа за повредените полицајци? Јас не знам, а вие? Денешното рочиште за случајот подкуп во кој обвинете председателот на СДСМ Зоран Заев е одложено за 27 јуни. Рочиштето е одложено по барање на одбраната, како што наведоа Заев имал закажана средба со представници на ОПСЕ за случувањата во собранието на 27 април. Првото рочиште за случајот подкуп беше закажано на 25 јануари минатата година, од тогаш имаше неколку одложувања. Последното одложување на рочиштето беше на 3 април, откако адвокатите на одбраната побара обвинителството за гонење, организиран криминал и корупција да им достави копија од доказите за случајот. Според јавното обвинителство, Заев во својство на градоначалник на Струмица од струмичкиот бизнисмен Иван Николов Сачевалиев побарал подкуп од 163.924 евра за градежно земјиште во Струмица. Заев тврди дека цело време бил свесен дека Николов Сачевалиев се обидувал да го намести и поднесе кривична пријава против него. Во наредните 10 дена сите евидентирани невработени лица имаат можност да се пријават за мерките за самовработување преку кредитирање за отворање нови работни места во постоечки компании, кредитирање за самовработување млади лица до 29 годишна возраст, како и кредитирање работни места во фирми за млади до 29 годишна возраст. Проектот самовработување со кредитирање е веќе во тек, односно јавниот оглас беше објавен на 3 овој месец и ќе трае до 16.5, така да на него, значи на проектот самовработување со кредитирање може да аплицираат сите невработени лица, активни баратели на работа, кои што се евидентирани во Агенцијата за вработување најмалку еден ден пред објавување на јавниот оглас. Целта на овој проект е да се овозможи финансиска поддршка во вид на кредитни средства на сите активни баратели на работа кои што сака да отпочнат свој бизнис, и тоа со 3.000 евра за кредитобарателот, кој што може во истиот проект да бидат вклучени уште 2 лица со по 3.000 евра или 9.000 евра вкупно, значи за новоотворена фирма, или 5.000 евра за кредитобарателот и по 3.000 евра уште за 2 дополнителни места за дејности со поголем обем. Ова се однесува, значи, за самовработување со кредитирање. Обврската за враќање на средствата е 2 години со вклучен една година грејс период. Каматата е многу поволна и изнесува само 1% на годишно ниво. Што се однесува за младите лица, значи тие имаат многу поповолни услови, бидејќи од тие можат лицата до 29 годишна возраст може да аплицираат за самовработување со кредитирање, и тоа вкупно до износ од 23.000 евра, односно кредитобарателот да е со 7.000 евра и уште 4 лица кои што може да се здружат во овој проект. Вкупната сума би изнесувала 23.000 евра. Враќањето на средствата е за 7 годишен период со вклучен грејс период од година и пол, а годишната стапка е иста, 1% на годишно ниво. Во Македонија денеска се одбележуваат 114 години од смртта на револуционерот Гоце Делчев, кој на денешен ден во 1903 година бил убиен од турска војска во селото Баница на пат кон Сер. Во одбележувањето се приклучи и југоистокот.
Јас не познавам друг народ кој повеќе е страдал од предаствата на своите синови, изроди како македонскиот. Историјата не памети друг таков пример кога еден ист народ по традиција, јазик и вера се разделува на разни спротивни страни, една од друга потуѓа. Македонија денеска одбележува 114 години од смртта на Гоце Делчев. На денешен ден, во 1903 бил убиен од турска војска во селото Баница на пат кон Сер. Делчев беше идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално ослободително движење во крајот на 19 и почетокот на 20 век. Тој бил рожба на својата епоха, кој го изразувал стремежот на македонскиот народ за ослободување од отоманското робство. Израснат врз идеите и искуствата на европскиот и балканските револуционерни демократи, тој си од свој животен пат и го посветил на македонската национална револуција. Како просветител и револуционер, идеен и воен лидер, воспитувач на првите 4 војводи, задграничен представник, уставотворец и државник, тој бил еден од најголемите револуционери на македонската револуционерна организација. Гоце бил апостол на македонскиот народ во борбата за самостојност и за национална држава. Многу ме радува што си задоволен со нашите работи. Ние ќе одиме по твоите совети. Подготовките натаму ќе течат уште подобро. А сега има едно прашање што не мачи. Зашто се работи? За Ередин Бек се работи. Гоце ти го знаеш Ередин Бек исто како и ние. Кукуш мора да се ослободи од него. На се дозгора во случајот со Ередин Бек. Нашето воздржување од акција ни пречи во работата. Ние смалува довербата кај народот. Народот е нестрплив. Може да избухне пред време. Неговата дејност имала две страни. Преку својата учителска дејност, просветно да ги издига масите, а во исто време со вонредни напори да ги подготви кон патот на револуцијата. Затоа тој постојано се занимавал со организационна работа, со собирање пушки и муниција, со организирање канали, со посветлување на нови борци, со ширење на револуционерна литература и најпосле со будење на заспаниот и од векови исплашен поробен народ. Во деновите на големите тешкоти тој не губел верба во успехот на делото. Страшните последици што ги предизвикала во организацијата познатата Виничка афера послужила како добро искуство за натамошната револуционерна дејност. По повод овие настани тој рекол: "Нема зошто да губиме вера во иднината. Во нашиот пат, вакви афери и стравови се природни. Во нив се крштевавме и ние и народот. Нема место за сомненија и стравови." Делегацијата на владата на Република Македонија по повод смртта на Делчев положи цвеќе на неговиот гроб во црквата Свети Спас во Скопје, а потоа и пред споменикот на Гоце Делчев на плоштадот Македонија. И југоистокот го одбележа денешниот 4 мај и му оддаде чест со положување на свежо цвеќе. Еден век, една деценија и 4 години од озгора. Ете толку време помина од оној тогашен 4 мај до овој денешен 4 мај. Поминуваат 114 години без најголемиот меѓу големите, без најправедниот меѓу праведните, без највозљубениот во Македонија меѓу сите вистински возљубени во роднината. По тој повод повторно сме собрани на овој струмички плоштад кој го носи неговото име, пред споменикот подигнат во негова чест, на кој е прикажан како со расширени раце сака да ја гушне Македонија. Идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално ослободително движење е многу значајна за нашата слобода и независност. Неговото име стана легенда вткаена во свеста на македонските народни маси. Неговото име ги возбудуваше македонските поколенија, со тоа име македонските прогресивни сили ја водеа во сосема нова општествено-политичка ситуација, борбата на македонскиот народ за национално и социјално ослободување.
Свежо цвеќе последни на денешниот настан во Струмица положија и од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои веќе 2 месеци организираат протестни маршеви токму пред овој споменик. Во моментот кога тие положија свежо цвеќе, освен громогласниот аплауз кој го добија од мал дел од присутните, се слуша извиците уа уа. Токму за овој момент дел од членовите на иницијативата преку социјалните мрежи го изразија своето разочарување, упатувајќи прашања зошто така им се обратиле во моментот кога положуваат цвеќе. Утре вечер со дефиле низ центарот на Валандово почнува новото издание на фестивалот на пролетта Хит Бахшен Фест, кој традиционално се одбележува во село Чалакли. Со традиционални обичаи во селото Башибос и дефиле на културно-уметнички друштва од Балканот низ Валандовските улици, утре почнува 26-тиот поред Хит Бахшен Фест. Фестивалот традиционално го одбележува доаѓањето на пролетта, а централно место на неговото одржување е Валандовското село Чалакли, во кое живее население од турска националност. Настаните во текот на 4-дневната програма се организирани од граѓанското здружение кое го носи истото име како и фестивалот, а ќе се случуваат низ повеќе градови. Манифестација гаи 3 важни програмски елементи, програмски сегменти, или има 3 важни програмски сегменти. Тоа е фолклорот и традиционалното пеливанско борење, потоа меѓународниот научен симпозиум и хрдалезните обичаи. Инаку оваа година хрдалезните обичаи се веќе кандидат за списокот на нематеријално културно богатство на УНЕСКО. Предвидено е учество да земат повеќе фолклорни друштва од Турција, Бугарија, Грција, Косово и Србија, како и неколку фолклорни групи од различни градови на земјава, кои негуваат турски, македонски, албански, босански и српски фолклор. Програмските активности официјално започнуваат веќе на 5 мај во 20 часот со дефиле и настап на културните уметнички друштва од балканските земји и културно-уметничките друштва домакини, односно што екзистираат, односно што се активни во општина Валандово. Значи, оваа прва активност ќе биде во улиците на градот Валандово и во Домот на културата 25 мај во Валандово. Во следните денови предвидени се и традиционалното пеливанско борење, дегустација на турска храна, фудбалски турнир кој веќе е во тек, а програмата ќе продолжи и во Струмица, Радовиш и Скопје. Манифестацијата Хит Бахшен Фест со одлука на Министерството за култура на Република Македонија од 2003 година е прогласена за манифестација од посебен национален интерес. Балетската група Газели од Радовиш интензивно се подготвува за учество на државното првенство по модерни танци, кое ќе се одржи в недела на 7 мај во Куманово. Очекуваат да постигнат успех на предстојното првенство, а до сега освен на домашни учествувале и на странски надпревари. Балетската група Газели од Радовиш се подготвува за учеството на државното првенство по модерни танци, кое ќе се одржи во недела во Куманово во организација на Федерацијата за танци на Македонија. Како што истакна нивниот тренер Изабела Ангелова, девојките тренираат во повеќе категории во зависност од нивната возраст, а ќе се надпреваруваат во 2. Тие учествуваат на повеќе надпревари, како во земјава, така и во странство. Овие 2 групи моментално што се присутни на час ќе бидат застапени во 2 категории, категоријата класичен балет и категоријата шоу танци. Застапени сме, односно присутни сме на поголем дел од надпреварите, како во нашата држава, така и надвор од неа. Во есенскиот дел од надпреварите кои што се одржа во нашата земја, на Скопје Опен, поточно, кој се одржа во ноември месец, добивме покана за учество на Виена Опен, кој што се организира традиционално повеќе години.
втора година бевме учесници, значи 2017 и минатата 2016 година. За разлика од минатата година, оваа година постигнавме подобри резултати. Се разбира, тоа се дължи на искуството кое што го собравме минатата година. На овој надпревар учесници беа нашите ученици во повеќе категории: соло изведба, музика, театар, Мила Ангелова го освои првото место, се натпреваруваше со учесници. Според неа, искуството кое го собрале минатата година, учествувајќи на повеќе надпревари, им овозможи оваа година да бидат многу подобри. Досега се закитиле со повеќе вредни награди, кои според Ангелова се поголема мотивација да тренираат понапорно и да бидат поуспешни. Во категорија групи освоивме повеќе втори и трети награди. Во категоријата формации, джез балет и категоријата класика исто така освоивме 2 втори награди. И јас сум навистина задоволна од ова надпреварување, од овие нови искуства, како за мене, така и за моите ученици. Следната недела, забрзано и со полна парија, како што велиме ние, ќе се подготвуваме за надпреварот во Римини, Италија. Таму ќе одиме за прв пат и поканата за учество на овој надпревар ја добивме токму на Виена Open оваа година. Таа најави дека нејзините ученици интензивно се подготвуваат за предстојните надпревари. Тие најмногу настапуваат со модерни танци, современ балет, джез балет, шоу танци, а поредко и стрит денс. Таа вели дека упорноста на нејзините ученици секогаш се исплаќа. Гевгелиските гимназијалци синоќа ќе организира франкофонска вечер. Синоќешниот франкофонски настан во Гевгелија беше одбележан со песни и глума од страна на францускиот актив од Средното училиште Јосиф Јосифовски, подпомогнати од нивните професори по француски јазик. Славењето на франкофонската вечер се впишува во многуте настани кои што се поврзани со францускиот јазик, но и неговите вредности. Во Гевгелија постои убава традиција на изучување на францускиот јазик. Би сакале во секој момент да дадеме секаква поддршка со наше присуство и на секој друг начин на сите идни активности кои што ќе ги организира вашиот град и секако тука сме да им дадеме поддршка на професорите во промоцијата на сите вредности кои што ги носи францускиот јазик и се разбира да го зголемиме и бројот на учениците кои што го изучуваат францускиот јазик во Гевгелија. Франкофонската вечер беше проследена од представници од Министерството за образование и наука, а поддршка на целата манифестација, освен професорите и директорот на Гевгелиската гимназија, дадоа Националната агенција на франкофонијата, како и Меѓународната организација за франкофонија. Напорите и активностите за негување и ширење на францускиот јазик и на франкофонската култура ќе продолжат и понатаму да се остваруваат во Гевгелија, но и во други градови низ републиката. Пред да се одјавиме, да го погледнеме и блокот информација од светот. Бугарското народно собрание денеска ќе гласа за избор на новата влада на Бугарија, предводена од мандатарот и лидер на конзервативната партија Граѓани за европски развој на Бугарија Бојко Борисов. Како што јавува БТА пред гласањето на пратениците, Борисов предпладнево на председателот на Бугарија Румен Радев ќе му достави свој предлог за состав на неговиот нов кабинет. Преслужбата на кабинетот на шефот на бугарската држава вчера соопшти дека по добивањето на предлогот од Борисов, Радев ќе ги исполни своите уставни обврски и на Народното собрание веднаш ќе му предложи да избере предложената влада. Во соопштението се додава и дека Радев ќе присуствува на собраниската седница на која ќе бидат избрани премиерот и членовите на неговата влада. Веднаш по изборот, членовите на новата трета влада на Борисов ќе положат свечена заклетва пред пратениците. ГЕРБ на Борисов постигна договор за формирање владина коалиција со националистичкиот блок Обединети патриоти. Историјата на телевизиските дуели меѓу двата круга на претседателските избори во Франција не бележи толку жестока и полна со навреди дебата меѓу двајцата кандидати за претседател, јавува дописникот на Мија од Париз. Според испитувањето на РТЛ, 60% од французите кои ја следеле дебатата оцениле дека Емануел Макрон бил поубедлив од неговата против кандидатка Марин Ле Пен.
Синоќа конфронтацијата меѓу Макрон и Лепен се претвори во диалог на глуви. Во невозможен диалог, имајќи предвид дека позициите на двајцата кандидати се покажаа целосно непомирливи во текот на дебатата. Нешто невидено за крајот на и така немногу нормалната кампања, никогаш чуено, забележува Фигаро. Весникот оценува дека можеме да се запрашаме дали поранешниот француски претседател Жак Ширак беше во право кога во 2002 година одби да влезе на дуел со неговиот против кандидат од екстремната десница Жан-Мари Лепен, кој е татко на сегашната кандидатка за претседател на Франција. Сириската влада поддржа руски предлог за формирање 4 зони за деескалација, чија цел е ставање крај на судирите во 6-годишната граѓанска војна. Сириската република ја поддржа руската иницијатива за зони за деескалација и го потврдува ангажирањето кон договорот за запирање на војни дејствија потпишани на 30 декември 2016 година, се вели во соопштението од Министерството за надворешни работи на Сирија. Во текстот се дополнува дека сириската армија ќе продолжи да се бори со терористичките групи во Сирија. Оваа недела во Казахстан се водат мировни преговори под закрила на Русија, Иран и Турција. Русија вчера изрази надеж дека ќе биде договорено формирање 4 зони за деескалација. Пратеничката група на Мост во Хрватска доцна синоќа поднесе барање за распуштање на Хрватскиот сабор, а генералниот секретар на партијата Никола Грмоја изјави дека предлог одлуката може да биде брзо повлечена доколку се покаже дека постои парламентарно мнозинство. Тој додаде дека е очигледно оти нема парламентарно мнозинство, а премиерот ја дестабилизира земјата, ја урна владата и нема поддршка во Хрватскиот сабор. Ако нема мнозинство во Саборот, ние ќе одиме со тој предлог, со што ќе се покаже кои пратеници ги чуваат своите места во Хрватскиот Сабор и дали е вистина тврдењето дека е веќе договорена соработка по локалните избори на ХДЗ со ХНС и ИДЗ, истакна Грмоја. Генералниот секретар на Мост смета дека агонијата околу владината криза не треба да се продлабочува, а одржување нови избори се најчесно решение. Поштовани, тука беше крајот на второто издание на Дневникот на телеканал А1 во 20 часот и тритото издание. Пријатно!